Нели власта на Груевски најави дека Скопје 2014 ќе чини 80 милиони евра? Е, толку чинат шесткатни гаражи во Скопје. Дел од гаражите се недоправени, што значи ќе влечат уште народни пари. Најмалку две од нив се во распад, но она што не шокира нас, а и целата македонска јавност, е следново: дека за едно паркинг место во нив плаќаме и до 50.000 евра. Еве да ја земеме за пример катната гаража во Скопје 2014, Даме Груев. Чини над 30 милиони евра. Капацитетот на гаражата е 600 паркинг места. Ова значи дека граѓаните на Македонија за едно паркинг место во оваа катна гаража плаќаат 51.593 евра. 51.593 евра за едно паркинг место. Катната гаража на Мито Хаџивасилев Јасмин чини 12 милиони евра. Има капацитет од 445 паркинг места. Тоа се речиси 30.000 евра за едно паркинг место. Да беа само нелогичностите во илјадници евра за едно паркинг место. Ако веќе катните гаражи чинат милиони, барем да беа саглам направени. Но ја немаме таа среќа. За патриотската гаража наречена Солунски конгрес, позади Македонски пошти, отишле околу 7 милиона и 300 илјади евра. Наши пари. Пари на граѓаните. По само месец и половина, лифтовите почнаа да се тресат, а на столбовите им треба стабилизатори. Само некој километар понатаму, кај Судската палата, во мувла и влага се топат 5 милиони и 700 илјади евра. Значи, Скопје 2014 требаше да чини 80 милиони евра, а само за овие шесткатни гаражи во центарот на Скопје, власта на Никола Груевски потроши 72 милиони евра досега.